Да молам да ни објасните која е категоријата на стечајни работници. Вака, ми смо стечајни работници од фирме која бева државна или обштенствен капитал и приликом приватизација су приватизирани. Значи, газде имамо, у ствари немамо газде. Или оној акционерски друштва, куде смо со смањину акционери, влогови значи акционерски, а повеќе е држава. Како, например, ЗИК, 76% е држава преко институција, ПИОМ, здравство, УЈП, газда, а 24% су работници. Ми смо, значи, тие стечени работници. Колку стечени работници? Па вака, ние бевме 10.000. Од тие 10.000, на жалост, околу, на ниво на Републику зборим, околу 150-60 су во пензија редовна. Имамо негде околу 30-тина што успеа по најзакон да си отидат во технолошки вишок, а оно друго, на жалост, смртност. Значи, јас кога апелирав у неколко наврата во медиуми, дека е појавена голем морталитет меѓу стечени работници, беше едно време 36%, сеќе над 42%, што забринјава. Никој не слушаше и не водеше ред. Така што, еве, на жалост. Сте биле 10.000, кога, а сега сте колку? Па 2005, значи, кога почнавме со протести, бевме 10.000. Е, сега смо 2014, на жалост 6.200 смо, не смо повеќе. Имаше две решенија владата, двете беа предизборни, едното 2008, едното е сега 2014. Се навестуваат дека ќе решат одреден проблем од стечените работници. Колку решија и дали воопшто допринеса до решавање на проблемот на стечените работници? Па вака, јас би рекла дека влада нечеше да го реши овај проблем. Зашто? Зашто само, значи, чиста манипулација е направена со стечени работници. Донесен е еден закон што не иде во полза на стечени работници, што е направена е голема поделба, значи, со стечени работници. 2008 годину, ако се сеќавате, во шатори кога бевме, господин Груевски излезе и јавно рече дека сите ќе бидат 6.000 обештетени. Мада ние бевме накуде 10.000. Меѓутим, тој направи едно сатанирање, значи, на стечени работници, каде бева обештетени само 960. Преко тужби, кој има нешто новца, тужеа и добија, значи, каде што се искачи она бројка на 1500. Направи уште една варка, стави 1500 како сезонски работници, додека, значи, има влада паре, ке ги плаќа, кад нема влада паре, ке ги тргне од список, што се и покажа, на жалост, 2014 година и 2013 година, тие су изгубили, значи, право на надомисло, што и они не знаја зашто. Управо ради тој што су ставени у тие сезонски работници 1500. Тако што се кречеше она бројка околу 3000, што тие тврде сва, од 6000. Така што, значи, не да е манипулација, него поделба, значи, невидена. А со ова решенијата од 2014, колку стечени работници се опфатени и кои се опфатени? На жалост, иста песма од 2008 годину исто се повторува. Значи, тој рече, оние забравени, по знаци навода, што ние упорно велевме дека не се обештетени сите ни 6.000. И го кажуе смо, значи, бројку 960 и ги кажуе смо и овие други бројки преко тужење и преко војдека има околу 3.000. Меѓутим, тој не признаваше. Упорно тврдеше дека сите се обештетени. За да излезе, значи, оваа година исто пред избори, и пак да манипулира, значи, со стечени работници и да каже дека ќе биде 3.000 обештетени, забравени 3.000. Сек јас тука поставувам прашање, како може да се забрае? Кој ќе га надомести тој 5 година изгубено на некој стечец? Не само финансиски, него ми имамо, значи, што су стечени работници посегнати и по своји животи. Кој ќе надомести на тие фамилии? Значи, не е ласно да се рече тие забрајени, сега ќе ги обештетим и пак да не ги обештетите. Значи, уште една лага од страна на да речем премиерот.
Зашто наш премиер не у момента. Стечени работници нема премиер. Зашто да имамо премиера, ми би били сите обештетени. Зато и немамо премиер. Што всушност бараат стечените работници? Што бараат од државата? Па видите, ми смо социјална држава од 2002 година ратификувана во наше собрание. Како социјална држава, ми бараме праведно да бидеме обештетени, значи сите од држава. Зато ја и направивме предлог закон со господин Марјанчо Николов да гласи до следно вработување или пензионирање. Значи, да има држава право да не вработува. Меѓутим, како што видите, од тие 6000, ја ви гарантирам дека ниту еден не е вработен. Колкава е сумата што вие стечајците ја барате на месечни ниво како обишто? Па видите, ние бараме од држава за држава. За лекови, значи, да се подмири в сметке, можам да кажем слободно, мизерни 100 евра. За тие, значи, 6000 стечајци би требало да се издвои од буџет 6 милиона евра. За тие 6 милиона евра да дојде кусо на владу на Република Македонија, ни еден случај не може да се сложи. И овие, значи, сега што су ги отпуштили од работа од ОХИС, од ЕМО, од Еврокомпозит, и тие се, он што ги испушта, значи обештетује ги. А ми што идемо 12 години по улицу, ми не сме никој ништо, ми не треба да бидеме обештетени. Зато е велам, и тие, и ми, ако е сакаја тие 3000 наводни, што ги нема, тврдим упорно да ги нема, тие су бројка негде околу 1500 ке биде взгрижени. Дали 1500? Прашање е дали 1500, зашто на луѓе не су платени стажи? И не можеме да ги испуним тај услов. Секој ден слушамо на телевизија дека за ден, два, месец, две недели не може да го ствари право, значи катастрофа. И ние направивме еден закон, 15 година, значи минимум да има стаж, зашто тој нели фигурира и за редовно пензионирање во држава. 15 година минимум стаж, управо ради тие неплатени, значи, стажеви. 50 за жену, 53 за мажи. Зошто? Зашто никој не ги зима на работу. Е, сега оставивме, значи, како што реков простор, доследно вработување или пензионирање. Што имаше право влада на Република Македонија преко проекти да нас вработуе и да нас на еден начин сгрижува и на тај начин, оно што е постаро, да се добиеше надоместок. Меѓутим, како некоја проклетија да влезе кај човекот, премиер на Република Македонија, и не остави, значи, нас 6000 настрана, а овие сега што излегуваат од работу, на жалост ги обештетува. И тој не сит, морам да кажам. На сето ова, значи, во контекст сакам да додам дека нашиот предлог закон би опфатил сите стечени работници, значи од обштествен капитал кои приликом приватизација су, значи, приватизирани, и не би мало стечени работници више во држава. Ама на некога не му годи изгледа ми тој и си бира на подобни, неподобни, и како ќе си ги изгрижува. Сега, врска со изборниот процес и предизборниот процес, ме интересира како гледате на решувањето на проблемот на стечајните работници во предизборниот процес, период во оваа година? Како гледам? Никако. Дискриминаторски. Чиста дискриминација над стечени работници. Лага, врзлага. Значи, 2008 има смо и 2014 две години, што су, значи, страшан безобразлук од страна на влада. Значи, толку се осмелија да пак дели стечени работници, а обеќа дека ќе се сгрижи. Значи, манипулирав свесно со стечени работници дека ќе обештетив и 2008 и 2014, што, на жалост, после избори тој не се спроведуе. И како гледам на тој, гледам чиста манипулација и чисто искористување, значи, на стечени работници приликом на избори. Дали ова решение на владата ќе опфаќа сите стечени работници? Или само дел од нив? Која е бројката всушност? Но у ниједен случај, видите, ми имамо 4 фирме со државен капитал. И влада во социјална држава, ако сакаше, значи, да го затвори овој горчливо прашање и да помогне на сите стечени работници, така донесеше закон како ние што бараме сите да се сгрижимо. Меѓутим, таа излегува со државен капитал, свесна, значи, дека има многу мал број тамо работници и си
просипа лага, дека 3000 ќе се згрижива, нема да се згрижим ни 1500. Зошто? Зашто да га приграби капиталот? Значи, има огроман капитал и ОХИС, и ЕМО, и Еврокомпозит, за да може јутре да прода, и колко обештети, обештети, оно и друго, ке нам се приключи, ја мислим, да шета улица. И јас овде можем да додам, дека влада, значи, уште еднаш прави дискриминацију, донаса закон, за да може наше фирме да ги продава. Ако смо ми со приватен капитал стечајци и не наследуе, нели одржава обештетување, ма да наследуе како на социјална држава, зошто моју фирму да го продава Груевски компанија? Нека нам даде наше фирме на нас, ми ке си тражиме менеджери, ми ке си продавамо, ми ке бидемо ти, ете, тогаш ке нема права ни ми да се бунимо, ни они па да нас обештетујем, ни да бараме од нив. А не све да нам земе, а ништо во возврат да не нам даде. Никаде го нема тој. И јас мислам дека тоа прв ке има проблем, кога ке се појави некој да бара да ја купи моју фирму, моју кланицу, ја ке одам таму и ке протестирам. Нема да дозволим така да се едноставно прода и некој да влезе, а да не бидем намирени бар стаж, а да не зборим и за останате плати. На овие избори Цивил има регистрирано подкуп на гласачи, притежно од социјално ранивите категории. Дали е забележан подкуп на стечајни работници во текот на изборниот процес? Ја прво една голема благодарност значи до Цивил, што еве на нас нам се можност пружа да кажемо. Управо во стечајни работници секој момент ми се јавља сва значи на телефон дека има подкуп, дека сакав да ги подкупим, замислите с 500 или 1000 денара. Меѓутоа стечени работници не попаднаа на тој. Има едно 3-4 можда што ете се излажа, си земаа по 50 евра, овие други успеа некако оној нино овај како да кажем своје ја да га задржив и да не попаднем значи на овој. Имаше и подкупи, имаше и претње, имаше чек што више овде стечени работници до 30 од 2011 година бева повикани на суд, замислите, за да кажев дека ги давало СДС Джакови брашно, ама оно замислите ВМРО ги давало и луѓи морали да кажев дека ВМРО ги давало. Така што и 2011 и овај година и локални избори да имаше, одговорно тврдим, и те како значи подкупување и претење. Да, имаше. И за претување и за плашување и на секој начин гледасва да нас определи да гласамо за нив. Што мислите зошто токму вие и зошто токму социјално ранливите категории се патени во тој подкуп на гласови? Па видите да ви кажу 500 денара денес за стеченога е работника многу. Тој си замислува е денес имам и утре да си купам нешто да си јадам. Или лек да си купи. Затој се иде у тие ранливе категории. Па замислите ви, ми имамо овде значи населбе што за пампреси, за влошки се продадува за гласови. Значи народ више граба кој што ќе му понуди. Не мисли дека 4 години пак и си пати, него во моментот што се докачи, наречито ромско становништво. Јасак, можу да кажем дека имамо пофалбе од наши роми што доваѓа сво овде куде нас и вика свакови неке сте да земете паре, ама ми земамо. Ја шест, мои членови 6000 плату сам земаја за мои 6 члена, значи 1000 на свакога 6000 сам земаја. Мислу, тој не е зборење и измислување, него доваѓа ви нас не прави будале, зашто и ми не сме престанали на нешто такво. Али вие како лидер на стечајните работници, од ваше лично искуство, сте биле подкупувани, се вршило притисок, закани? Да вам кажем нешто, најтешко е значи на оваква групација на народ да бидеш лидер. Не да сме имали уцене, не да сме имали претње, не да сме приведувани по полиција, не малтретирани, не фамилије малтретирани, ја немам реч. Значи, на сваки начин барасва. Најпосле ги беше и подкуп. Прво, сакасва мене и мога координатора да нас вработив. Потоа бева нам нудени по 5000 евра, па нам се покачи цена 2011 по 10000 евра. Што наравно ние одбивме, што ја денес се кајам што не зедов тие пари и што не повикав мои членови утре тој ден да ги поделим по 10 евра и да кажам тој што ми е нудено,
Голему грешку сам, значи, направила, што док сам жива, ке се кајам. Требаше така да направим, ама не верувам ише таква грешка дека ќе се повтори на, од нина страна, за да можем нешто тако да направим. Мој координатор беше у договор тамо, го повикаа да се договара с нима, око 11 часот на вечер, меѓутим, не сакаше да дојде да ме вика дома, зашто касно, нели, и беше одбио ноншалантно тој, и утре тој ден ми беше сообштио ту исту вест, што ја и требаше да се одбие, нели? После по тој пак ми нуде сва, пријавимо протести, за 2-3 дена су нам протести, нас не приведе во улицу на распит. Притисоци се врши, зашто идемо да протестирамо, па да не идемо да протестирамо. Дома, значи, доваѓано, па пред моју куќу спие сва Алфе во авто, што беше страшно за гледање, што бева приморани комшије да ги намавав. Така што ми се пратеше кај одам, с кога се состанују, с кога правиму обед. Чек што више, еден полицајец ми има кажано, рече, Лилјано, вика, ти идеш дуќанче куде керко, ти дома, вика, и уздруженије. Знаеш ли негде друго да отидеш? Значи, толку беше пратена, што тачно знае сва куде се кречем. Онда сакасва со спријаве, прекршечне, по судови, заплашувања, по фамилија ми ударива. Шо да ви кажем, ама све се издржало тој, зашто ако погледа 6000 позади тебе, глада народ и обесправен, све мора да подгазиш и да застанеш чврсто. Тоа е среќа моја што немам неку лјагу иначе. И тој би ми се осветило можда. Уште едно прашање, дали мислите со ваквиот развој, значи со ваквиот завршеток на изборниот процес, за понатаму, за Луидмила, случајните работници имаат некој бенефит? Значи, ќе се подобри? Така, да ви кажа нешто. Јас прво овие избори не можам да ги кажем регуларни. А све што не е регуларно, не можете да очекувате ништо добро. Така. Прво, ако е некој дошол да подплати мога стечајца, тај не мисли утре будучност да му гледа или да го обештети. Зато е велам дека ништо не очекувам од овој владу, ама што не значи дека нема да се боримо и далје за наши права. Слушнавме господин Ѓорѓе Иванов, преседател на Република Македонија, рече дека е она сите овај преседател. Па еве, прво кај него стечени работници од понеделник ќе почне со протести и прво ќе одиме кај господина преседателот, за да му кажемо дека 5 година у живот не значи спомна, 5 година беше државник и не спомна, и да му кажемо дека ние постоиме и еве му сег добра шанса да помогне на тај народ. Од владу ништо добро не очекувам, зашто, видите, јас и Никола Груевски смо како два брава на мост, можам да кажем, инат. Значи, покушаа, значи, со уцене, со спретње, со подкупи, не могаа да ме сломив. Есек некој инат се јавля куде njega за да не ме обештети. Јас еве можам да му поручам дека јас ке се тргнем одма од сцена, само нека ги обештети стечени работници. Нема да чуе ни Лј од Лилјана име, само нека ги обештети стечени работници. Меѓутим, неколко наврати му нудеше и тој такву опцију, меѓутим, тај не пристануваше. Чек што више бемо суочени на задњи протести, полицаец, замислите, да ги мои стечајци провоцира и да вика, што ја слушате Лилјана, таа зима паре од СДСМ, замислите. Значи, полицаец во униформа кој е ставен да држи ред и мир, наваѓа смелост тоа да га рече пред самите избори. Мислам, колко си дозваля в себе. Така што ни можев да ме оплашив, ни имају са што да ме оплашив, ни имају са што да ми напретив, додека су људи гладни и додека не ги обештети, ке има работу с нас то прв. Нема да презамо, значи, дали ке не затворим, зашто јас реков пуно на неколко наврати, пак ја кажам, за нас ја А категорија Идризов. Ке имамо пристојно едно јадење, макар и на 3 дана, овако и дали некој има, дали нема, прашање. Ке имамо колко толку едно постелју и ке немамо извршители на врата, ке немамо инкасатори, ке немамо судије, ке немамо полицију, значи, ке немамо унуци да нам бара
a da nemamo da ги пружимо, за нас је значи ја категорија и дризова или шутка. И не можем да не оплашим, зашто знаемо што бараме, знаемо дека смо социјална држава, дека је држава дужна да нас обештети и не тражимо од джеп никој да извади од владу, него да си даде оно што на секога следуе во држава, па и нас.